што е тука и драго ми е што почнува едицијата со едно толку квалитетно четиво. Верувам сите вие ќе имате можност да го посведочите тоа. 15-та година, тогашното раководство, но досега, поточно во првите седум изданија, се доделуваше само на поетеси. И се доделуваше за две-три години, се прошири можноста на добитници на наградата да бидат и мажи. Значи, може да аплицираат и мажи. Досега сѐ уште. Ова е всушност единствената награда што Друштвото на писателите на Македонија ја доделува на ракопис, односно на не, што не е книга. Починуваа Лулузим Хазири, претседател, Весна Ацевска и Сузана Мицева, членови. Го поканувам претседателот на жири комисијата да го прочита образложението и да ја вручи наградата на годинишната добитничка. Пристап на лиричкото јас во обработката на темите и мотивите, карактеристичен за Даница Рушигај и за женското писмо, но при тоа авторката не пее за љубовта, туку за тагата. Ракопис и прва моја книжевна награда. И доаѓа од Друштвото на писателите на Македонија, од нашата фела, и не може човек да остане имун на тоа. Неколкумина драги пријатели, кога ми честитаа за наградата, ме прашаа: „Не знаев дека пишуваш поезија“, се смеев и велам: „Не знаев ни јас“, затоа што досега не сметав дека она што го пишувам треба да го објавам. Ме охрабрија повторно неколкумина драги пријатели. Додека чекаме Бог да го отпише од едната и да го запише во другата книга, татко прави расчекор.